Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев, преку насоката за дентална медицина, е во подготовка на еден од најсовремените центри за дентална медицина во овој регион. Центарот е целосно опремен, а професорите се надеваат дека во најскора иднина тој ќе биде пуштен во употреба и ќе може да го користат сите пациенти. Стоматолошкиот клинички центар, кој што моментално, како што кажа колегите, во функција само на студентите, во иднина се планира да биде во функција и на градот Штип, како и околните градови, и секако да ги обслужува најранливите категории, односно социјално загрозените случаеви, за кои што најверојатно стоматолошкото згрижување ќе биде бесплатно. Понатаму вработените на универзитетот и секако нашите студенти. Стоматолошкиот клинички центар, според професорите и вработените, е опремен со 5 сали и веројатно е еден од најдобро опремените во овој регион. Стоматолошкиот центар при Универзитетот Гоце Делчев располага со 5 сали, од кои што една е сала за предклинички вежби на студентите и 4 сали се за клинички вежби, од кои што имаме еден оперативен блок, опремени со најсовремена апаратура, со тоа што во моментот се во служба на студентите, а се надеваме во догледно време и во служба на преце на пациентите. Целосниот центар располага и со фантомска сала, која има возможува на студентите и практикантите да вежбаат на фантоми пред да почнат да работат со вистински пациенти. Самата фантомска сала располага со 10 работни места, како што кажав, при што самите фантоми се најсовремено опремени со најнова технологија, сето тоа ќе го видите. Студентите соодветно ги стигнуваат знаењата на предавања, а на вежби ги усовршуваат со соодветно подоцна работа на пациент, чекор напред за нешто посовршено. Со цел брз развој и добивање на соодветен стручен кадар, факултетот во текот на студирањето ги стимулира најдобрите студенти со различни мерки и со тоа тие се стекнуваат со најдоброто знаење и практики. Многу важно што сакам да напоменам е за најдобрите студенти. Најдобрите студенти имаат можност за ослободување од партиципација, оние кои што се со просек над 9. Исто така сакам да напоменам дека најдобрите студенти имаат можност за апликација за добивање на интернационални стипендии и за обавување на летна пракса на едни од најпрестижните универзитети и факултети во странство. Факултетот за медицински науки најавува дека покрај тоа што центарот ќе работи со пациенти, тие се отворени и за соработка со другите стоматолошки лаборатории и клиники. Дел од соработката веќе е започната и дел од студентите и вработените имаат бенефит од таквиот вид на соработка. Формирањето на зоботехничката лабораторија во склоп на стоматолошката научно-истражувачка лабораторија има за цел да ја зголеми и подобри и зајакне соработката на факултетот за медицински науки со јавните и приватни здравствени организации кои имаат регистрирана стоматолошка и зоботехничка здравствена дејност, како и да ја зајакне соработката помеѓу универзитетите и стоматолошките факултети. Од разговорот со студентите дознавме дека се презадоволни од условите кои што ги имаат на самиот факултет и во лабораториите, и дека ова многу им помага да влезат подготвени во светот на стоматологијата. Во лабораторијам имаме можност да ги одржиме предклиничките делови од стручните предмети, односно од предклиничките, како што се предклиничка мобилна протетика и предклиничка фиксна протетика. Оваа лабораторија, како и асистентите, се од голема помош за нас, кои ни помага да се стекнеме со повеќе и поголеми знаења со цел да ни овозможи успешно завршување на студиите и успешно влегување во светот на докторите. Стоматолошкиот центар при Универзитетот Гоце Делчев очекува наскоро да завршат сите правни процедури за негово отворање и веднаш потоа да започнат со обслужување на сите пациенти кои што имаат потреба од него.